10 февруари 2018 година. Од ова видео клипче може убаво да се види каде сѐ ќе настапи силен циклон средоземноморски со многу врнежи, силен ветер, снег на повисоките места, дожд на пониските места. Некаде врнежите од снег може да се спуштат и на пониски места, микс снег, дожд, 500, 600 метри надморска височина. Нема да не изненади, сепак е зима. Значи, многу врнежи ќе има над Јонското море, Грција, Албанија, Црна Гора, делови од Македонија и Бугарија. Силни грмотевици и засилен ветер. Некаде ветерот ќе достигнува и над 120 километри на час. Што се однесува за Македонија, на повисоките места снег, пониските 500, 600 метри микс снег, дожд, а на ниските места дожд. Сепак, дождот нема да изненади доколку заврне на пониските места. Врнежите од дожд ќе достигнат воден талок некаде до 50 литри на метар квадратен. Ветерот, Штипскиот регион, Повардарие и Пелагонија може да достигне и до 100 километри на час. Вакво време до недела во текот на пладневните часови, а потоа стабилизирање на времето.